500 литри вода во секунда изнесува издашноста на планинските извори во Тетово, што значи тетовци овој летен период ќе имаат доволно вода за пиење. Како што информира Самедина Бедини, раководител на секторот водовод од работната единица водовод и канализација при ЈКП Тетово, ваквата максимална издашност на изворите се должи на дождот и топењето на снегот од планините. Сега нема рестрикции во водоснабдувањето, ниту пак се најавуваат за следните месеци половина. Секој прекин во водоснабдувањето се должи на санирање на дефекти и тековно одржување на водоводната мрежа. Неодамнешните работи на мрежата на поранешната локација на Тетовската библиотека се однесуваа на монтирање на мерни инструменти кои се од витално значење за работата на системот, појаснува Абедини. Со вода за пиење целосно се задоволени потребите на корисниците од целиот град, а јули и половината од месец август се очекува да поминат со нормално водоснабдување. Бунарите кои се активираат при намалена издашност на изворите, овој период не се активни. Што се однесува до поставувањето на водомери, завршена е првата фаза во која монтирани биле 6000 водомери, а акцијата продолжува и во иднина. Од водовод и канализација апелираат до граѓаните за рационално користење на водата.